Сите се замараат само со политика, никој не се замара со естрада. Шо збориш? Да, бе, човек. И сега? И сега е вистинско време да се вратам во игра, да се здружиме и ти да направиме нешто многу интересно. Почнуваме. Додај гас. Не си здрав со памет. Мислам, тестирам. Знам дека не си здрав, ама. Добре ни дојде, Марче. Добре дојде, Марко, нове слика. Марко? Замисли, ќе ме угушев ту уште малце, ме моле. Бога ми, ако постоиш уште малце, ќе те угушев. Што испаднавме груби со тебе, ама Е. Ама немавме од Кристијан Станковски, таkozвани бамбаки, за денешната епизода не договори гостина, требаше да договори Ким Кардашиан. Имате среќа што со жена ми бев на телефон, па и беше гајле. И полиција викна ни бутур. Супер, значи нема да имаме проблем. Никаков. Те споредив. Шо е, бе, со со кромило. Не, нешто друго личи. Гледам со Бојана Скендеровски кола пицвес беше, шо е со мене работа? Си правам салата, брат, и ми остана. Да, да. Си ги фрлам. Си ги фрлам. Шо правиш, Маркела, добар ли си? И делови од картон некој. Да, све има се, многу е прљаво тоа. Види, види, види. И крста. Не си нормален, живи се. Па, да, бе, си правам, ти викам, салата, да, си ја застанам негде и као викам, мај салата, сега ми се јаде, да, пошто нели вежбам. Страв те да отворам ова тука. Да видам шо има таму. Знае шо има, тука протеините се. Да, тек, таму се. Тек има тука. Вибратори таму. Те споредив со Ким Кардашиан, дали мислиш дека е релевантна споредбата? Као ти си наш, нашата Ким Кардашиан. Па ако збориме за гзо, да. А вака, па не баш. Не, не многу. Фаца имаме различна. Да, не се личиме многу. Да. Ти поише на Кање Вест. На Кање, бе, леле. Бојата на кожа. Срање, Кање. Да. Да, да. Како си, Марче, шо правиш, добар ли си, што има ново? Мислам, што има ново, јас све знам за тебе и онака секој ден сме заедно у принцип. Ме плаши тоа што знаеш се за мене, брат. Да. Малце така ми е. Се прашам дали требаше да го прифатам возењето со кола или требаше поголем скандал да правам, да се тепам кога ме киднапира. Па требаше да пружиш отпор малце. Мислев да почнам да гребам и да гризам, ама да. Дека ти беше киднапиран на наша страна. Да, викам, не очекував. Имаше дојава. Не, ми кажа дека има двајца сомнителни ликови на паркинг. У близина. Да, у близина. Да киднапираат луѓе од улица. Среќа имаме една, нели, голема звезда која што моментално актуелен, нели, дека ти се родија две деца. Да. Вања и Веда. Живи и здрави да се. Да се живи и здрави. Фала, бре, че ви се враќа. Фала многу. С кој ќе сакате. Да, кој ќе сакате. Секогаш да го викам дека ме имаат искарано во неколку ситуации. Така ќе им кажам дека ајде па на твоја глава, ама да, еј, не сега, чекај, добро, викам да сакаш, не да. Демек бркаат кариера. Убава работа да имаш деца, така ли е? Не, добро е, да, само ја не ги, мислам, не ги поштувам, него, знаеш, не децата негови. Не децата негови, бе, не, луѓено што викаат, бркам кариера, рано е за деца и децата се најголем благослов од Така, и факт е дека може човекот и двете работи да ги брка, ама оставам ајде индивидуално за секој, да не се мешаме во животот. Све се може ако се сака, нормално. Да, а дефинитивно, мислам, ни себе. Све е баланс. Примери, не мора нас да не земат за пример. Точно. Да. Ама имаат многу успешни примери, вака. Кога сме кај примери, јас мислам дека може да го земат Марко за пример, затоа што тој сега ќе ни кажа што треба да се прави за да се има, се зачува еден брак. Оу, она што го викаат сите, брат. Разбирање. Разбирање, компромис. Почит. Да, почит еден. Да, ама не, ево он ги повтара да види дали ги знае уште. Да, да не ги заборави случајно. Он само луѓе знае да ги. Готово, готово. А чекај, ја да те прашам, зошто да бе него седнавме во детското седиште? Во детското, во на бистера седиште. Големо му е тоа. Па мене може да таму да ме седнете, да, давајте голем, мене може. Да, немаше место, да. Ја мислам дека на Ким Кардашиан гзот е колку мене целиот у килажа, бе, брат. Реално. Јас сум 60 кила човече. Види. Незинот гз е 61. 61 кила, да. Колку кола, бе? Зависи дали иде на вец или не. Се зависи дали јадела. Не, да. Ајде да се држиме на темата. Што треба да се направи за еден брак да се сочува? Пред се стварно треба да се почитувате со партнерот, да се сагате и да работите секојдневно на вашата врска. Значи, не е лесно, како што ни една врска не е лесно да се одржува, дали е пријателска, дали бизнис врска, така и љубовна врска или брак. Мора да работи човек секојдневно за да Така. Имаш стабилност, нели? И да трае. И пред се, не знам, ја тргнав со таа намера дека нема да дозволам ништо да ми го сруши бракот. Браво. Дека сум спремен, не знам, да одам, нели? Со глава у ѕид. Да, со глава у ѕид, само да биде како што треба. Тоа не значи дека ќе попушташ, нели, за све, дека ќе си ја свиткаш кичмата, луѓето погрешно го сваќаат тоа, туку баш напротив, со партнерката моја или со жената моја, со Цена, се договориме дека ќе работиме да ги решаваме проблемите. Дефинитивно. Тоа е тоа, да. Не ги оставате под тепих. Да не ги оставаме под тепих, брат, и да не тераме инат. Сега секогаш имаме денови, јас и онај, кога, нели, сакаш да покажеш дека работи твоето его и дека ти си некој нешто во врска, ама тоа е краткотрајно, брзо го решаваме, тоа поминува и Најбитно е, нели, да си има љубов и тогаш мислам дека се ќе си дојде на свое место. Ме интересира како се запознавте со Цена. Каде? Оу, вака, со Цена се запознав уште многу одамна, значи некаде 2003 или 4 година. Тогаш сум роден 2002. Да, да, не баш така. Фала што ме потсеќаш, брат, колку сум стар, значи, доста сум муабетиве. Да, значи, ќути. Фух, заборив кај, бе, састана, не, се. И она беше тогаш бајги помлада од мене, значи ја тогаш имав некои 23-4 години, она имаше 16, 17. Замисли, ќе беше јако. И ја гледав, шеташе на булевар тука, ја живеев тогаш кај Трибистери оваму, ја гледав, шеткаше со другарки, многу ми се свиѓаше и во една ситуација успеав да стапам со нејзе во контакт, искочивме на кафенце, тогаш у Кастам Паб у центар и почнавме врска, ама мене ми беше, викам, тогаш незгодно, затоа што беше помала од мене доста и беше малолетна, ја бев тогаш 23-4 години и викам, чекај сега, ајде, да не ми вадат муабети, и ја прекинавме врската, не беше ништо сериозно, мислам, беше се онака, нели? За после 15 години, така му доаѓа, ме викна другарка кај нејзина девојачко. Чекај сега, вие сите тие 15 години не се видовте ниту еднаш? Ќе се видевме, ама ни, што се вика, ни здраво не правевме. Ќе се разминавме со други, дека помина години, се немавме доста време видено, па така со резерва, јас ја гледав, вежбав на оние шипкине на кеј, кај Пиом шо е. Да. Таму, она таму живееше и ќе ја видев, поминува со точаче, ово, она, и шо, девојче, пак така, ама, нели, не знаеш како сега, шо да ја направам, да бутнам од точак, бам, е, ало. Ти, шо е? Да, у Вардар. Слушај, девојче, ми се свиѓаш. И нема везе, сплет на околности, другарка девојачко вече, ме викна девојачка вечер, вече. Так, ми остана, таа генерација сум, што да правам. Да, да, да. Ништо страшно. И ме викна, демек, кај незе како гостин другарче, отидов, демек, требаше стриптиз да играм. Ја, ни играње, ни стриптиз, немам што да покажам, ама ајде, се согласив и убаво што се согласив. Отидов таму и оп, таму ми беше Цена. Продолжи муабетот таму кај што застана 15 години претходно и тоа е тоа. Се освежи таа, нели, стара врска. Па тоа значи дека тоа ви било пишано да сте заедно и навистина. И јас сакам да верувам во тоа, да. Да, па, верувај дека е така. Да. А кажи ми, извини, Давид, сакав да го прашам, Марче, дур сме на тема. Дали беше убаво времето кога беше Дај побрзај, кога беше Марко, Дај побрзај, да. Да, да, многу убави. Теми, Кристијан, Па, тоа е периодот со Цена, претпоставувам, пошто Да, тогаш, да, тогаш бев веќе на слав, факт е така. И беше ептен. Почнав со овакво и може би затоа и се свиѓав, не знам што да кажам. А идеш. Беше ли, Марче, тогаш со вака со носот горе, као јас сите ме знаат? А, не, не, никош. Не, јас знам дека никад не бил, него чисто сам да си прашам. Не, гледав баш никогаш да не бидам таков, затоа што едно од работите што ме нервираше мене, кај луѓето кои што во мое, стекнат слава, нели, обкружување, кога ќе станат познати, ќе стекнат слава, одма тоа го рефлектира и на односот, на вака, на така, и реков дека никогаш нема да дозволам таков да бидам. И се надевам дека не, сепак треба луѓето, нели, од страна кои што Да, ама тие што те знаат, знаат дека си нормален. Да. За разлика од многу луѓе. Да. Многу сум нормален. Во право си, сега за жал, Марче Бомбаки, сме избегла од темата, јас сакав апропо муабетот за брак да изиграме една игра. Се надам дека Цена нема да се налути за оваа игра. Сега замисли, на пример, си неженец. Добро. А, немаш девојка, немаш. Океј. Е, сега, замисли запознаваш девојка, добро, која што е 10, оцена од 0 до 10 е 10. Што сакам да кажам? Надворешно ти изгледа многу е убава, многу е Предобра. Добро. Значи, стварно е она Да бе, 10. Ама, нешто и фали. Сега да видиме, според тоа што на нејзе и фали, да видиме како ти ќе оцениш. Може? Ајде. Играва се вика 10 е, ама. 10 е, ама не ги мие забите. Уф. Дај оцена. Од 0 до 10. Нула. Одма, да. Замисли да имаш некоја така. Не можам, не можеш да замислиш. Да. Не можам, него многу битна работа ми е личната хигиена кај. Ќе ставаш по пакетче мастики не мора да е десетка, да, само да ми, како цело пакетче на сат време. Сат време, трошок голем е, не, ништо не прави. Ништо, многу голем трошок за глупости ќе идат пари. Да, да. За мастики. Зошто кога може само да ја откачи? Да, да, реално. Или да ја рече, Е, да застанеме до Брикола да купиме нешто. Може, сега, иначе луѓе ми вика дека возам цело време аеродром, едно друго, да, сега возиме. Да, ќе смениме. Не мора да тука гужвамо. Не, сега ќе идеме, знаеш, кај требаше да идеме, за таму те носам таман. Каде? Текнува? Ќе видиш, ај ќе ти изненадам, да. Е, она женската? Да. Да видиме таа женска каква е сега. 10 е, ама е многу љубоморна. До оценка? Да. 5. Зошто 5? Ма, може да поминам преку љубомор, нека љубомори, ќе игнорираш, брат, ќе си тераш све. За луѓето, по искуствите како бамбаки. Добро. Дека ако е многу љубоморна, тоа значи дека многу те сака. Да, ама ако е претерано љубоморна, не е убаво. Да, не, да. Точно. Не ти треба партнер, не ми треба некој што до толку љубоморна да ме прати кај идам, шо правам, ама, нели, не штети понекогаш да осетиш од партнерот малце љубомора, дека се грижи за тебе, дека ова, она се, ама се да е во рамки на нормално, нели? Да, убаво. 10 е, ама нема платено кредити. Не знам што ја мислам, за никад не сум се замарал со финансиски состојби на девојките околу, да. Само би те замолил ти да ги платиш. Не, си ја брка, незина работа, сега кредитите што се незини, незино си е. Сега, не знам како да кажам, ќе помогнам ако и треба помош. Браво, браво. Тоа е тоа. Ова е вистина за респект. 10 е, ама не е издепилирана. А, добро, на тие што ми се свиѓа, деве, не ми смета. Сериозно. Искрено, не ми смета. Добро, шпањолките, гркинките, на, сите на прво, вака, на прво кога ќе упознам дека не ја знам, ама ако више сум во врска со незе, не ми смета до тоа, не сум од тие што цепи длачат. Да. Значи и брадичка да си има. И нека си има. Бркчињ. Само да не е вештачко. Се зезам. Природно си е природно. Е, гледај сега, шо знам, валја ако ти, нели, поминува човек. До сега сум немал таква партнерка. Не знам што да кажам. Жена ми, сестри да си пази, пак ќе кажам, си води многу сметка за хигиена, да, ама вака. Она е супер, но зборам, нели, она фигуративна. Да, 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 за него. Не знам, во веќе изградена врска можам да поминам преку тоа, ама сега ако, како што викаш, запознавам, да, ништо не прави. Не, ништо не прави, не, да. А 10 е, ама цепа кромид цело вака пред тебе, ја. Да, мислам, 10 јаде обожава да јаде кромид. Да. 10 е, ама обожава да јаде кромид. 10. Ме ставаш у дилема сега од една страна. И ја ќе јадам лук. Ќе помине. Ќе помине. Ако е десетка, ќе пројде. Кромидот ќе падне до осмица највише. Да. Да. 10 е, ама не ти дозволува да искочиш во кафич и да пиеш кафе со другари. А, ништо не правиме, брат. Ништо, ништо не правиме. Нула. Нула, а? Нула, ја мислам дека си оправа нула. Нула, бре, глупости сега. Кој е, никој нема право да му забранува на партнерот на другиот дали смее, дали не смее да оди да се гледа со другарите или да се брка својата работа во животот. Па ќе кажам, секој сум го кажал тоа, сите живееме по еден живот. Барем колку што знаеме, нели? Колку што кажано вака. Втор ми е. Да, втор, да. А, и секој треба да си го живее, брат, онака како што сме да мислам сега, нели, согласно, пак ќе кажам, со партнер не си сам, треба некако да ги најдеш начин да ги угладиш работите, нели, да ги средиш во мозаикот, ама Па такви услови не смееш да заборавиш ни кој си, ни што си, ни како си, да го живееш и својот живот, зашто на крајот од денот ќе ти се одрази пак на врската. Еден ден ќе ти пукне филмот и не знам како да кажам, ќе почнеш место да си идел на по едно кафе со другарите, ќе идеш овако, да. Ама тоа такви услови ако ти дадат, тоа е бетер и од затвор да. Да. Мислам, па да, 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 нема поента. Нема поента врската. Да, нема поента. Си во право. Е, сега за самиот крај на оваа рубрика, односно игра. 10 е, ама сака да се занимаваш со посериозна работа. Нула. Ништо, да. Ништо. Не може она да ми каже. Таки, да. И тоа е личен избор. Се додека, нели, си го сработат, пак ќе кажам, своето, сметки си подбира, сега сите имам и кризи во текот на работниот наш век, како да кажам, по него заработат по жепа, помалце, па може да има и периоди кога ништо. Ама и тука сега доаѓа. Поготово нашата работа, тоа е многу нормално. Да, абе, во секоја работа се случува, брат, искрено. Сум работел и други работи, имам и другари кои што работеле се и се што мислеле дека имаат и стабилна работа која што, нели, ќе им трае со години, се испоставило дека не, наеднаш и тоа преку ноќ. Како да кажам? Те разбирам. Како да речам. Како да речам. Како да речам. Да. Ти од кај си, бе? Од Битола. Од Битола си, а, добро. Широк сокак. Поздрав до Битола, широк сокак. Поздрав до битолчани. Поздрав до битолчанки, така е. Да. Продолжуваме понатаму, Бомбакис, додека стоиш, или можеме еден аплауз за Марко? Да. Да. Фатил си го сега воланот. Да си го возам. Ќе продолжиш ти или да продолжам јас? Продолжи, ако имаш некое прашање за Марче. Јас имам многу прашања за Марко што би ги интересира нашите, нели, гледачи. Па знам дека имаш запишано. Ја ќе се убацувам чат пат од време на време. Знаеш што, сакам да направам муабет за твојата кариера. Добро. Од денешен аспект, дали промени би направил во твојата кариера? Едно као, ај, подпрашање. Под или предпрашање да види. Дали мислиш, Добро. Пошто ја мислам дека си еден од најдобрите водители во Македонија, тоа е факт, да. Фала ви. Да. Дали ти се сметаш така? Да. Не знам, па најверојатно не. Скромноста не е доблест. Не, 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 вака гледај. Не, не станува збор за скромност или таква работа, туку никогаш не сум си се доживувал себе си као тоа. Од секогаш сум си гледал да си ја бркам мојата работа, да се забавувам кога ќе одам да сработам работата и секогаш сум се интересирал дали добро сум си ја сработил работата, ме разбираш? И да изгледа се тоа природно. Да. Да не биде фејк. Пак ќе кажам, сум си уживал во работата, кога си уживаш во работата и кога се тераш од срце, не може, нели, да фејкаш, да. Тоа е, од секогаш така сум гледал на тоа, никогаш не сум гледал дали сум еден од најдобрите, дали сум најдобар или не сум се споредувал во тој поглед. Да си тераш. Да, може да сум се споредувал со успешноста на одреден колега мој, ме разбираш, како поттик да ми биде, ама никогаш дека сите имаме, нели, свој стил на работа, свој стил на водење и никогаш не сум гледал ниту да бидам како некој, ниту сум сакал некој да биде како мене, искрено кажувам. На времето имаше некои обиди, нели, Е, па сега ти може сакаш, не сакаш, ама јас знам човек кој што, на пример, сака да биде како тебе и сака да ги достигне сите оние успеси кои што ти ги имаш постигнато во твојата 25 годишна, да речеме, кариера. Јас. А тоа, не, ти си потрчек, а тоа сум јас. Не, да, пак ќе ти кажам, супер да сакаш да постигнеш. Тоа јас сметам и дека можеш многу поише и сепак си свој оригинален. Тука се разликуваат работите. Не, не, за те ради и Бомба и ти различни сме, брат. Тоа покажа, тоа значи дека не си како мене, брат. Значи да беше како мене ќе се облекуваше, стилот ќе ти беше како мене, ќе начинот на зборење, на гестикулации, ме разбираш дека луѓе да ти до тој степен кога сакаат, нели, имаат идол, не, да, и сака да копира или смета дека треба. Затоа, пак ќе кажам, имало и на времето такви ликови, ајде се појавува и мене никогаш не би било пријатно некој кога ќе ми каже: "Е, брат, еве ти го како двојник ти овој", не би било пријатно, зашто пак ќе кажам, сум сметал дека и тој како артист и све дека може оригинален да си биде и свој и пак да го достигне успехот кој што си го има и повише. Во право си. Знаеш што многу ме интересира? Јас го знам одговорот барем за себе си, но не го знам за тебе. Дали се дружиш ти? Колку се дружиш, ако да, со колегите водители, еве од естрадата, да речеме? Вака, се дружам со неколку луѓе, не се дружам толку сега периодов со никого, зашто со децава не сум ни излезен, ама вака одржувам, ај ќе кажам, некои врски, нели, се слушам од време на време, што како сте со Димитар водителот, туку спат, Атанасовски, Димитар Атанасовски. Нели, он со Сара, па тука се интересираш и она, како е, ќе кажам, ајде со нив си имам една врска и на свадба ми беа. Потоа Ненад, водителот што е Георгиевски, со него си имам нека така. Вие сте старата фела. Да, старата фела. Па не знам, тие, нели, сепак генерацијски блиски, да, еве сега со Јана Серафимова што е на Телма водителката, со Елена Ристевска си имам супер однос од време на време кога ќе се видиме. Пејачката наша. И така ги имам некои, ама со никој ништо посебно, да речеме, не сум на база секојдневно слушање. Да, па и обавезите да, си го прават своето. Да. Така е. Дали некогаш во твојата кариера, богата и долгогодишна, си заприметил дека некој од твоите колеги, ама искрено да се прави, дека ти завидува? Не, не сум го приметил тоа. Или па можеби некој ти подкажал дека одреден колега ти завидува? Па имало сигурно такви, само не ги знае. Може би да, само пред мене никој не покажал, искрено ќе кажам, вака не бил до толку дрзак да покаже дека ми завидува за нешто, а и нема ни зашто да ми завидува. Реално. Ако си го живее он својот живот, брат, како што сака. Да, бе, гледај си го. За жал живееме во такво време. На пример, ти работиш на нашата најгледана телевизија, работиш најгледан квиз во оваа земја, кога сме кај квизови треба да престанам на оваа тема. О, така да мислам дека има одредени водители, колеги твои, кои што, на пример, ти завидувале на твојата успешна кариера. Можда. Можно е, бе, можно е, све е могуче. Ама пак ќе кажам, ако он си ја тера пак својата работа, може и да си и ќе работи, ќе биде среќен пак, брат. Не е се до тоа за кој медиум работиш, ја имав таа среќа, еве, да работам, факт е, за најгледаниот медиум. Да. Телевизиски медиум, ајде. Така е, Сител. Сител. Ја имав таа среќа, ама тоа дојде после 20 години, брат, работа на во ете, па сега реално да, од 2003-та ја почнав со Сител да работам 2020 година. Мислам да соработувам со нив. Сега дека порано не си бил. Ја мислам Не, не, не. Немаш работено не проект. Не, може на проектче некој што да. Да, ама се беа тоа проекти преку Томато продукција кои што беа пласирани на тие медиуми, да. Иначе не сум вака, работев претходно за Алфа телевизија, имав еден проекти за Канал 5 и на крај, еве, сплет на околности, пак ќе кажам, после 20 години, сега, ете, ми се, А сега нали, дека ми се насмеа среќата, го препознаа, да, квалитет тоа е. Да дојде некој да ти каже да го работиш пак, дај побрзо, би прифатил? Би прифатил, да. Да? Да, ма да, иако сметам дека енергијата што сега ја имам, може би не е на тоа ниво како што беше Тоа што тогаш, било. да. Добро, да. Да. Тогаш си бил околу 20 години 20 и помлад. нешто години, да. И работите што ги правев и стилот на кој што, нели? Да, да, те препознаваа да, луѓето. Да. Друго беше. Може би мислам дека сега попаметно би било кога би имало таков проект како Дај побрзо е да бидам позади во продуцентскиот дел или во организацијскиот дел, отколку да бидам Еве, на пред камера. пример, Мислам дека има сега квалитетни да си нови водители кои што може да го у терат. позадина на вако. Кој мислиш дека лик баш би се снашол у таа улога, сега моментално да се врати Дај побрзо и да го води тоа шоу? Сега, Ако еве, си ти Давид може продуцент да се снајде. Не, сакам да кажам, еве, се кои би поминале, нели ме прашаш од продуцентски аспект, Да. Да. кои што би можеле да ти го продадат проектот таков каков што е, нели, и да за, нели. Со А која Не ми девојка би текнува била сега. од другата страна? Која девојка од другата страна, јас сум многу голем фаворит моментално, не знам, од секогаш, уште од кога се појави во етер, на Јана Серафимова што ја спомнав. Да. Она ми е многу квалитетен водител и 100% сум сигурен дека она може многу добро да се снајде во улогата баш таа. Биба Додева. Ајде да ги Не, сериозно. Да ги Ајде, кога Јана, ќе кај одбирот, нели? Мислам дека многу добро би можела да превземе баш улогата која што имаше порано Мина, мојата партнерка, затоа што убава е, Кога немам харизматична е, убаво збори, Знае да. Да, има некој Има шарм, има така харизма, е. све. И мислам дека многу добро би можела она да помине за Ајде, ако слуша Да, некој видиме. од спонзориве, да го вратиме Дај Дај побрзо, Амарче да биде продуцент у Давид позадина. би поминал, ве А ја кажам, можам затоа да што имам се е техничка откачен. поддршка. За тој проект треба некоја оригиналност. Да, да. Да, затоа би играл со него и затоа што е смел и храбар и би ги прифатил многу од предизвиците, не имавме таму на крај за секој што ќе изгуби, требаше да Да направи прави одредена предизвик. глупост. И сега не може секој, не сакаат луѓе да ги прават. Јас Дека немам ние никогаш не проблем, глумевме, сите глупости ја што ги правев таму, дали беше од пиење гадости до соблекување и трчање по гаќи на плоштади и такви. Сам да кажем, ништо не беше, си го правев, Да, најнормално, да, мислам, не се лажираше. Природно, да. И тука беше, мислам, тука публиката тоа го препознаваше, фала Богу. Да. И сега, а не секој е спремен за таква Така работа. е, така е. Марче, фала ти за убавите зборови. Се надевам дека некој го види ова и ако сака да продуцира вакво прекрасно Ќе те шоу, земе како што тебе. било тогаш, па добро, супер. Сепак Бомбакис би го земал исто у продуцентски аспект, Да, затоа и што сметам да, дека е најдобар способен да ги позадина, преговара и мислам. договара работите. Би го земал за И тоа. ја би бил позадина, пошто стварно немам енергија за трчање, затоа Јас се имам возим многу, у кола. Кажи, не, тоа е тоа. И тоа е едно нешто што научив, и млади камермани, брат. И Млади камермани треба за таква емисија, за да може да да трчаат фатат полаго. све, да, Така е. дефинитивно. Кога сме, нели, кога избиравме, нели, водители кои би може да се најдат ваков проект, ја сега би сакал да го слушнам Марче да видиме кој водител него повеќе му се допаѓа. Нема само водител Или, оваа или? листа. Да, или оваа игра или рубрика кој како сака нека ја крсти. Да. Спасе Јовановски или Иван Кузмановски? Кој ти е подобар? Колега, водител, онака според твој вкус, Или, или. пријател, да. Треба еден да избереш. Еден да се одбереш. Спаси или Иван? Да. Па, Иван. Добро, зошто? Па, не знам, сериозен е. По професионал. Да, па, ај така ќе кажеме, не знам, да. И Валја Спас. Може улогата Ај, вака ќе кажам, стилот на Спасе ми е малце немам ништо против, мислам, и супер си ги води, секогаш е спремен за тоа, само малце ми е поладен према гостинот отколку што е Иван. Ме разбираш, не знам како да го објаснам ова, да не бидам погрешно сватен, дека и он способен многу за работата што си ја тера, само така, Иван. Добро, има ама некој Иван има и долгогодишно искуство. Да, да, да. Така е. Така. Во права сте. Ване Марковски или па Мирослав Кацаров? Што ќе Кој ти е подобар? Што или ќе подра колега? Живели. Па, поише, ајде, вака, имам поблизок однос, мора да признам, со Миро, па затоа ајде ќе играм со Миро. Со Миро? Да. Супер. Слаткар или Панчо Денг? Оуф. Многу ми се блиски, вака, како да ти кажам, нијанси се прашања, ај. Како да ти речам. Слаткар. Слаткар, супер. И сега е многу интересно. Бојан Велевски или Игор Стојанов Баркли? Леле, ова за да ги скараме ли е работа? Не, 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 не. Многу ме интересираше мене, затоа. Или, или, а? Ајде, нијанса само поради годините другарство, Бојан. Бојан Велевски, да. Супер. Баркли нема се љути, он е прекрасен. Не може никој да се наљути, би било глупо било кој од луѓево да се наљутат за било што. Тука се блиски. Нијанси се во прашање, ова апласи. Христијан Станковски Бамбакис или Давид Давидовски? Е, тоа јас ќе го видиш. Па да видиме. Пак поради Застанува, Марче, пази што ќе кажеш одма. Те исфрлаем од кола. Вади краставица. Не, па поради целото, пак ќе кажам, годините искуство, сепак он претходно ме викна да соработуваме, после Давид ме викна, Кристијан Бомбакис, ајде. Знаев дека нема вин одговор во оваа ситуација, ќе го Браво, не, не, или ќе требаше пешки да си идам или ќе ова. Да, реално да. Далеку стигнавме сега. Продукцијата е негова. Еве, не се Да, кај него кола сме, брат, Бомбакис, мора да кажам. Не се возиме у аеродром, не се возиме ни центар, Да. Отидовме многу далеку. Зрачно. Дај ме плашиш што сме нааму, бе. Искрено. Нема гајле, те носам. Дај побрзај, нели, да го фатиме авионот, да го фатиме. Фатиме авионот. На аеродром. Не, јас сум искрено задоволен од Чекај, ја одбир за да, Бомбакис, затоа што Бомбакис е постар од мене, верувале не, 11 години. Да, така нека. Прекрасен пријател, прекрасен човек, мој многу близок другар и морам да кажам на работа која што јавно сакам да кажам, не се шлихтам, знаеш, Да. Затоа што кога ми се случија глупости, кога нели престанав да работам, Добро. Едини што ми се јави да соработувам е Кристијан Станковски Бомбакис, и навистина сум среќен. Стај на стори да те најдат кај си. Не, да, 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 еве ги и луѓето. Да имаш докази. Да си има докази, луѓе. Еве, видете. Во Ќустендил. Некаде тука најверојатно ќе бидам закопан. Кај кучево. Да. Тука ќе ме остави. Кај верверицата. Фала ти, фала ти. Последното видео од Марче. Со Херфест. Како бе, ќе ме нервира, и ќе Бомбакис исклучивме пред ова. Многу интересно бе ти направивме, Бомбакис, мислам дека се сложиш со мене, но би сакал сега Марко да не раскаже некоја случка од неговиот живот која што онака ќе остане некоја трага врз тебе, некоја можеби. Кај што имал неправда? Па можеби некоја, да, неправда. Не, не, нема да биде за неправда некоја, туку ќе биде за моментот кога братучед ми Борис буквално ми го спаси животот. Ми го спаси животот, ќе ме згазеше, да, глисер, скијач на вода. Со глисер, деца бевме, не знам, ај нека бев тогаш некои 12-13 години, така нешто. Пливавме во Струга, таму кај Еуротел, измеѓу Еуротел, јас имавме куќа таму на времето, фамилиарна, се прави све, небитно. Пливавме таму и возеше глисер во близина и како што заврти глисерот, брзо возеше, имаше скијач позади него и нели не може тој да заврти нагло, како што го фати лакот вака, точно буквално во мене. Идеше, да, ќе ми скинеше главата и братучед ми ме фати, ме тргна и ми помина за влакно. Вуф, е тоа ми е едно така случки кои што да, ме тргна толку. За сега, иначе сега не знам стварно дали жив ќе бев. Ќе ми ја скинеше главата. Најмала рака со тешки последици ќе беше. Реално. Е, тоа ми е случка онака која штета ја немам споделено. Здрава свеста Да. А возач на глисер. Друга случка, што знам што да одгреам од Добро, ова беше Да, вага. Минато кој што ставила За неправди, сите сме доживеале неправдите. Држи. Од прилика на сите. Секој днев. Е, како не, брат, да. Секој днев да, се да, неправди си, имам, ама, во држава. Тоа е нормална, мислам, ајде ќе кажам, етапа во животот, фаза во животот, кај што мора и да се разочараш од некои луѓе, така, на природна селекција, нели, на крајот станува со неколку луѓе кои што ти се искрени пријатели. На природна база, да. На природна, па да, на природна база, тоа е. Без адитиви никакви. Тоа е тоа. Од бомба? Ако. Остави. За Арнос убаво нека само. Е, чекај да застанеме, па ќе ти кажам да се вратиме само ова. Да, да, да. Само да не врати, брат, дека не знам кај сме. Прекрасен човек е, прекрасен човек. Да. Многу фин дечко. Добар. Да, добар, ај, ако може, дечко, тука на автобускава да подзастанеме да земеме уште еден. Чек, чека. Сумљиво ми е вака. Сум се разочарувал, брат, многу пати во животот, секако. И од другари кои што сум мислел дека ми се блиски, се испоставило дека не. Нормални работи. Сум се разочарувал и во соработници, и колеги. Ама тоа е природна селекција, да. На крај си остануваш со тие што се поштуваш и тоа е тоа. Да, да. И универзумот можеби те наградил затоа што си знаел, нели, во тој момент кој ти е прав другар, кој не ти е прав другар. Така е. Да, да. Така е. Тоа е, или учиш. Секој зло треба да се пронајде доброто. Знаеш како имаше многу добар мувет, како се викаше она приказни од Бронкс ли беше филмот, каде што се пушта, како и да, ајде, главниот лик, да тепа ликче кој што му дужи 20 долари. Разбираш, и се пушта да го тепа, и го застанува и вика: „Што правиш?“ Не, главниот мафијач, не ми текна како се вика, вика: „Ало, бе, што правиш, дечко?“ „Каде?“ „Абе, вика, ми дужи 20 долари.“ Вика: „Брат, за 20 долари си го тргнал од твојот живот, ме разбираш? Да. За малце пари више никогаш нема ни да ти побара пари, нема да дојде, ти знаеш што човек и каков човек.“ Така и со, како да кажам, луѓето кои што те опкружуваат околу тебе во животот. На крајот научуваш за едноставно да ги исклучиш, да знаеш. Да, до кај ме Да, до каде, што со кого градиш, до каде ја тераш работата и тоа е тоа. И сум среќен што после оваа приказна, нели, ќе има мотивација за нашите гледачи, но би сакал да ја смениме темата во нешто попозитивно, ако ми дозволуваш, Бамбакес. Барче, ова е многу интересна игра. Позитивен сум на грип. А, ши! Коронавирус. Да, корона сум позитивен. Коронавирус. Ова игра игравме кај мене во емисија, во мојата претходна емисија, но сега ќе играме во ова на Бомбакис. Вака, Ајде. дали си го направил ова или не, ќе дознаеме во овие неколку минути резервирани за оваа игра. И ова ти е последно, така, пошто веќе пола сат помина. Да. Барем еднаш во животот сум бил разочаран од пријател. Да, да. Зборувавме за оваа тема. Да. Сум имал однос сексуален пред 18 години. А, да. Од тоа сите кои сме го имале, само Бамбакис го нема. На 29 години го првиот. На 29. На 29. Ја, тука малце пред 18. Да. Да. Таман фатив за да можам да кажам не. Да. Не, па супер. Мислам, да. Те разбирам. Како и да беше. Ова е малце поинтимно, но сепак ова е забавна емисија, што се надам дека нема никој да, нели, да се наути. Барем еднаш во животот, зборам од твојата релативна младост, помлади години, си се пофалил во животот од твоите другари после секс. О, да. Да, порано, да, да, да. Секое машко го прави тоа. После тоа учиш и за тие работи дека подобро е да си ќутиш. Да. Тоа. Знаеш како викаат старите? Ќути си. Е, си ќути си. Точно. Ти ќути си. Ќути си ти. И бути си. Да. Барем еднаш во животот, после пиена ноќ си си ветил дека никогаш повеќе нема да пиеш алкохол. Да. Да. Барем 100 пати. Барем 100 пати. Да, да. Кристијан, ти? Е, Ќути, и ден денес, брат, кога ќе се најдат, ма одамна, факт е, се немам, веќе со години можам да кажам се немам начукано. Ама и последниот пат кога се начукав, тоа беше, еве, за мојата свадба, кога беше, така, ете, од свадбата се немам пред 3 години, значи. Браво. Веќе 3 години, да. Е, тогаш знам дека истото, викам, више нема никад. Од утре не пијам. Не пијам више никогаш. А, да. Добро, сепак. До следната свадба. Сега, не, гледај, да не се сватиме погрешно, се имам напиено алкохол, ама се немам начукано од тогаш. Тоа е работата. Иначе си имам напиено пивце, сакам и Джемисон од време на време да се напијам, да, ама пијам толку една пијачка. Да не го злоупотребувате алкохолот. Да. Така е. Учете го Кристијан. Е, на крајот он ќе ве злоупотреби вас. Да, а? Реално. Каква мисла, да, не го злоупотребувајте алкохол, зашто тој ќе ве злоупотреби на крај вас. Големи мисли на Ух, више ми тежи главата, брат, вака голема. Не, но, одма полесен се осеќам, види ми лебе глава. На хелиум ја се. Барем еднаш во животот си имал како помлад сексуална фантазија за некоја колешка. Да. За која? Ау. Било до дебата. Многу. Шо напнат со овако, со жената? Ништо, само. Бива ми е пријателка. Па затоа. Голем поздрав, не знам дали е се моментално тука. Мислам дека да. Да. Добро. Е. Ти да го прашаш нешто Марче? Јас сакам да вако да го поздравам Марче, да му кажам фала ти што дојде, пошто ти ако не те скратам тука, ќе траеме 50 минути. Па, Елене, човекот, имаме толку муабети. Па, имаме, да, ама за во вако за гледачите да бидеме да го кратки, јасни, концизни, вниманието да им го задржиме. Би сакал тука да прекратиме доколку ти немаш. Е, ама тука кај е ова бе, брат, тука? Сврти ја камерата да видат луѓето кај е ова тука. Ќе уснимаме, Давид, можеш да Давид, прави уште малце муабет, брат, дури да стигнеме барем до населено место. Дека се возиме. Не населена, индустриска зона. Можеш да снимаш. Да, сега, тука има некој обид за индустриска зона, ама ниедна фирма не се осмелува да отвори. Реал. Чекај, има кола. Марче, помош! Помош! Глед, ја сврти главата и она вика, не, брат, ни помош, не. Тука ни помош не дава. Дечко, ги знам сите тука, потплатени ми се. Супер е. Ова, Илинден ова, кој е? Да, ова е више Бунарџик. Бунарџик, да, да. Не бе, се зезам дека не знам кај сме, тама работа. Скопје е мој град. Снимав. Порано сакам да се фалам дека го знаев секој ќоше на Скопје, сега више не дека е сменето. Да, е ова ќоше. Е, тука некој пат е молчано. Ова гранд. Ова е ќушето 2002 септември. Тука е мочено. Момци, ја немам бензин, мораме тука да застанеме. Ќе бутаме. Стана кулата, бе. Да. Да, да, немам бензин. Нема. Шо, бе? Сакам да го прашам две-три прашања. Нема, нема бензин, брат, тоа е, тоа мораме да застанеме тука. Децата добри ми се, иначе. Да. Која е твојата желба за, нели, за нив кога ќе пораснат, што сакаш да се бават? Брато, Ау, самите нека одлучат за тоа, брат. Нема да им се мешам. Сериозно, тоа го имам кажано уште од млади години, дека нема да им се мешам во изборот. Ја ќе им бидам оној кој што, ама мавнав по микрофонот. Ја ќе гледам, нели, секогаш да им ги посочиш кои се вистинските правци. Да, вистинските правци и кои се за одредена работа, ете, ако сакаат да се занимаваат, искрен муабет, кои се позитивните, кои се негативните, односно ќе барам од нив самите они да ми ги кажат позитивните и негативните страни на работата, за да кога ќе ги слушнат, да може да ги измерат и да си одлучат понатаму, а дека од прва, брат, ќе одлучат што сакаат да бидат, нема. Сигурно ќе неколку пати, Тоа е нормално. Нели, ќе сака ова, па ќе сака она, затоа кој сум ја да му кажам, на крајот од денот пак ќе кажам, како што викам за мене, дека сите, сега, нели, кога зборев дека сите живееме еден живот, така и моите деца, и ќе гледам да живеат супер живот. Браво. По нивни избор, мислам, ја ќе ги воспитам да бидат добри луѓе, ќе се потрудам, нели, се надевам дека ќе успеам во таа работа. Јас сум сигурен. Затоа што си останатото е нивно, бе. Само не знам овој зашто застана, што ти е, бе? Брат, Нема ти бензин. Сериозен си дека нема бензин? Да, нема бензин, не мислам, се изгаси кола и све, така да ништо сега, тоа е, ќе се јавам на другари или ќе бутнете да видиме што е, да. Јас ко водител на овој Каркаст и Марко гостин, да ти буткаме. Браќа, тоа е фудбалот, што да правам? Ти си катастрофа продакшн бомба. Јеби га. Ајде да бутнеме, ајде, ајде. Чао. Што да правиме, ви кажам, да. Да го вратиме во цивилизација. Реално мора и сите да се вратиме. Да, да. Озбилно нема, не ставив преска бензин и Друг пат да не се вози со ваква продукција лоша. Значи, да кажеме, па со моја кола ќе идевме. Е, па твојата на плин е? Не, дизел и. Дизел е, па ништо, не бе сад на плин да земам нешто. Мојата е на вода. А да пробаме да запалиш? Само ако може да ме бутнете, да видам дали ќе може вако, ако не е фрка, да. Ќе му се извиниме на Марко. Ајде, чао. Ајде, бутај, бутај. Бутај, бутај. Брат, до кај бутај, бе, бутај, бутај. Уште малце, ајде. Уште малце. Оп, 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 оп. Бензинска, гледам овде ни бутур, бе, бе. Еве ја бензинска, оп, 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 добри, добри. 20 километра раскојание. Добро. Добро, бе, каде добро? Бензинска да не биде добро, што вика. Добро. Тука ќе излезе еден другар, сега ќе ни донесе. Ајде! Фала! Чао! Или бензин нема? Драги гледачи, тоа беше тоа за денес, имајте убав. Аха, го фативме. Убав остаток од денот. Чао, чао.